5 милиони денари повеќе од државата за кочанската болница. Есапот на парите веќе им е направен и болницата знае каде и на што ќе ги троши. Значи, првичната намена е во делот на реконструкцијата на дел од болничките соби, претежно на интерното одделение. Таму планираме да ги реновираме сите шест болнички соби со замена на подот, значи и санација на зидните површини, дрвенаријата и останатите ситни поправки. Потоа имаме исто така во план реконструкција на дел од хируршката амбуланта со замена на плафоните и на подните површини. Исто така имаме планирано реконструкција на хируршката сала 1, таму исто така треба да се замени новиот антистатичен под и одредени преградни зидови пред психијатрија и пред лабораторија. Од неодамна во функција е и новиот мамограф кој болницата го доби од Министерството. Исто така, како нова услуга, работиме со него и до сега сме задоволни, има голем одзив кај пациентките. И во 2016 веќе ќе бидеме вклучени во планот на скрининг на карцином на дојка, кој што го распишува Министерството за здравство, со одреден број на термини кои што ќе бидат накнадно во 2016 одобрени. До крајот на годината, болницата планира да реализира и седум специјализации. 2016, тоа е специјализација од областа на интерната медицина, гинекологија, акушерство, хирургија, анестезиологија, интерна медицина, рентген, физикална и орала. Сите овие се неопходни, потребни за нашата болница и се надевам дека по позитивното согласност од Министерството за здравство и Министерството за финансии ќе ги реализираме. Нови лекари и засилување од болницата најавија и за амбулантскиот дел, но со колку и кои профили ќе се знае по завршувањето на преговорите со специјалистите.